Posljednji vesti deneska dobrovečer. Reči si jedan mjesec po parlamentarni izbori i den pred istekot na zakonskiot rok, председателката Силјановска Давкова му го додели мандатот за состав на новата влада на председателот на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски. Силјановска и Мицкоски одржа протоколарна тета-тет средба, пошто новиот мандатар пред медиумите ги кажа идните чекори. Планира да ја состави владата пред да истече рокот од 20 дена, па потоа ќе ги соопшти и кадровските решенија. А во собранието тврди дека ќе има поддршка од повеќе од 80 пратеници. Ветуваат лабински реформи и еднаков однос кон сите, без делби на граѓани од прв и втор ред. Ние сме слуги на граѓаните. Секој оној кој што мисли дека е над таа состојба, ќе го изгуби тлото под нозе. Верувате дека лично ќе се занимавам со тој без разлика дали доаѓа од редовите или таа, без разлика дали доаѓа од редовите на ВМРО ДПМН, коалицијата Твоја Македонија или некој од потенцијалните коалициони партнери. Очекувате еден огромен инвестициски проект во делот на енергетиката, никогаш до сега немало во регионот, не зборувам во Македонија. Очекувате две големи странски инвестиции и проширување на две веќе присутни странски инвестиции овдека во Македонија во првите 100 дена. Очекувате многу убави и позитивни работи, нешто кое што граѓаните го очекуваат од нас. Во вечерашното само интервју гостуваше Оливер Спасовски, координаторот на пратеничката група на СДСМ. Тој рече дека при изборот на Африм Гаши за председател на собранието, партијата покажала дека има демократски капацитет за мирно примопредавање на власта. Во пресред на внатрепартиските избори на партијата, посочи дека очекува брза и силна консолидација на органите на СДСМ. Во овој момент имаме избор на Африм Гаши и тоа со 58 пратеници од една политичка опција, тоа е од ВМРО ДПМН. Тоа значи дека Африм Гаши е помалку албанец од Тала Џафери. Зошто одбравте да премолчите цела седница? Да покажеме дека навистина имаме демократски капацитет за мирно премопредавање на власта, наместо начинот на кој што тие избраа да на 27 април да не убијат како пратеници само да ја сочуваат власта. Говорите на Собраниска, Говорница, не е тоа. Вака оставите простор левица да се само промовира. И второ, тоа е порака до сите оние кои што сакаа СДСМ да го нема. Па нека видат како е да нема. А лути сте им на гласачите? Не, апсолутно не. Одлуките граѓаните ги носат и изборите се единствениот момент кога граѓаните одлучуваат, тука нема лутење. Прво очекувам дека низ процесот на избор на ново раководство, преку таа нова визија, нови политики и така натаму, ќе имаме брза и силна консолидација. Јас тоа го посакувам и за тоа се што можем јас да направам, ќе направам. Заради тоа што верувајте, јас сум од дете во Социјалдемократскиот сојуз. Судиите Исамедин Лимани и Александар Камбовски се нови членови на судскиот совет. Лимани, кој доаѓа од Врховниот суд, добил 7 за разлика од противкандидатката судиката Цветанка Перич, која добила 2 гласа, иако претходно најави дека се повлекува. Од Битолското апелацијско подрачје избран е судијата Александар Камбовски, кој е судија во апелацијскиот суд Битола со добиени 28 гласови. Кандидатите од тоа подрачје судиката Татјана Сусулеска доби 10 гласови, а Александра Поп Стефанија добила 3 гласови. Толку во вечерните вести. Пријатно.